Огласот за вработување на копирант, човек задолжен за копирање и средување документи во архивата на државната МЕПСО, во кој се нуди плата од околу 25.000 денари, без притоа да се бара факултетска диплома, ни тупак работно искуство, предизвика гнев и бура од реакцији во јавноста. Граѓаните револтирано коментираат на социјалните мрежи, дека многумина со завршено високо образование, дипломи и магистерски земаат далеку пониски плати, додека пак вработени во државни фирми со народни пари добиваат по плати без никакво искуство. И овие двајца студенти по медицина кои ги анкетираше Телевизија 24 сметат дека тоа е неправедно. Белат студираме, а на крај некој со пониско образование и со државни пари ке биде платен повеќе од нас. Ние сме медицина, ама по плата од колку си доктор, не мислам Македонија. Заинтересирани сме идните лекари што ќе работиме за 20.000 плата, мислам дека малку е без ова. Собствениците велат дека ваквите високи плати во јавниот сектор се наштета на приватниот и барат изедначување. Додаваат дека за истата позиција во приватен сектор платата би била дупло пониска. Платите се движат помеѓу 8 и 12.000 денари, без оглед на тоа дали се тие формализирали неформализирани работни места, мораме да се, сврт, да се свртиме повторно кон потикнување на на формализирање на економијата и потикнување на предприемништвото со нормално изедначување на на нивото на платите Од државната компанија МЕПСО пак не гледаат ништо спорно. Висината на платата ја правдаат со став дека сите работни места биле утврдени согласно со подзаконскиот акт, правилник за систематизација на работни места и согласно со колективниот договор на МЕПСО. Најниската плата во државното предпријатие изнесува околу 17.000 денари за обшт работник, а највисоката е над 50.000 денари за главен диспичер. Сепак токму ваквите плати на вработените под државна капа се причина зошто сите сакаат да работат во јавната администрација. Голема конкуренција мотивацијата повторно се губи на страна на вработувањето во јавниот сектор. Од Конфедерацијата на работодавачи посочуваат дека токму од овие причини потребни се промени во законот за работни односи.